Симулациска вежба за пожар со цел проверка на знаењата на учениците денес се спроведе во Основното општинско училиште „Гоце Делчев“ во Свети Николе. За да учениците имаат пореалистична слика за пожар, во училиштето беше пуштен и безбедна чат, а пожарникарите со тимот имаа пребарување на заробени ученици, како и гаснење со ПП апарати. Вежбата се изведуваше заедно со Центарот за управување со кризи на градот, Територијалната противпожарна единица Свети Николе, Одделението за внатрешни работи, како и Црвениот крст заедно со итната медицинска помош од градот. Денес успешно се одржа показна вежба со симулација на пожар во Основното општинско училиште „Гоце Делчев“ од Свети Николе. Со тоа успешно се реализираа и целите на вежбата. Прво, се спроведе брза и безбедна евакуација на учениците. Второ, се потврди дека училиштето е организирано и има капацитет да ги даде првичниот одговор во гаснење на пожарот. Трета, важна поставена цел ни беше преку повикот на директорката на училиштето на бројот за итни повици 112 во Центарот за управување со кризи, надлежните локални служби навремено, синхронизирано и ефективно да се справат со пожарот. Според сценариото, полицијата од полициската станица Свети Николе го обезбедуваше движењето кон училиштето. Територијалната противпожарна единица Свети Николе изврши гаснење на пожарот и изврши пронаоѓање и спасување на повредени и заробени ученици и истите ги евакуира на безбедно место. Прва медицинска помош на повредените ученици им беше пружена од итната медицинска помош при Здравствениот дом во Свети Николе и од обучен тим на Општинската организација на Црвен крст Свети Николе. Дека безбедноста на учениците е приоритет на училиштето, согласна и директорката Сузана Дерменџиева. Таа додава дека преку ваквите активности сите заедно учат како да реагираат и смирено да се справат во несаканите случаи. Вежбата што се одвива денес е резултат на иницијатива и координација од страна на нашето училиште во партнерство со Центарот за управување со кризи, Црвениот крст, Дирекцијата за заштита и спасување, Доброволното противпожарно друштво Свети Николе, Здравствениот дом, Противпожарната единица и Министерството за внатрешни работи. Оваа симулациска вежба има реален карактер и поширок обем од вообичаеното, со цел да ја зајакне нашата подготвеност, комуникација и навремен одговор при евентуални ризични ситуации. Особено ми е чест да ги поздравам присутните гости, претставници на институции, соработници, поддржувачи, кои ја набљудуваат оваа вежба и со своето присуство ја потврдуваат важноста на ваквите активности. Безбедноста на учениците е наш највисок приоритет. Преку ваквите активности учиме како се заштитиме, како да реагираме смирено и одговорно и како соработката со институциите може да спаси животи. Заедно со соработка и постојана едукација градиме побезбедна заедница. Инаку, настанот е со цел да се утврдат знаењата на учениците и наставниците при можна појава на пожар. Согласно спроведената вежба, сите служби истакнаа дека училиштето има капацитет за справување со несакани случаи.